Почитувана колешке, не знам зошто толку нервоза. Најпрвин ќе ве потсетам, ќе повторам, сте пратеник во Собрание на Република Македонија и молам да го задржиме тоа ниво. Политичката партија од која што јас доаѓам е ВМРО-ДПМНЕ, а не ДППНЕ, и ќе ве замолам во иднина да го употребувате, ќе ве замолам во иднина да го употребувате вистинското име на политичката партија од која што доаѓам. Некоректно е кога се именува политичка партија согласно различно тоа што е регистрирана во Централниот регистар. Втора работа. Не сте сфатиле за кој градоначалник зборувам. Токму тоа и сакав да го потенцирам. За жал гледам изедначување на поранешен градоначалник на Куманово со актуелниот градоначалник на општина Ѓорче Петров од аспект на расипничкото однесување со државните пари. Токму тоа беше суштината и не може да сфатите зашто очигледно нема разлика измеѓу овие два градоначалника и затоа апелирам, посакувам, не дај Боже, да дојдете во состојба општината да ви има блокирана сметка, како што тоа се случи на општина Куманово, благодарејќи на градоначалник на СДСМ. И ако сакате да бидете искрени, најпрвин, пред да го критикувате другиот, погледнете во својот двор. Ајде најпрвин видете како вие сте менаџирале со општина Куманово, каде што 30 години менаџирате, па потоа обвинувајте за блокирани сметки на некои други општини. Затоа што ако вашиот двор е нечист, не може да очекувате некој друг да го исчисти. Благодарам. За збор се